Голем интерес меѓу авторите за Рацинотовото признание што годинава ќе се додели на поетската манифестација по 53-ти пат. На конкурсот за престижната награда пристигнале вкупно 18 прозни дела. Стручна жири комисија ќе одлучува помеѓу 17 од нив со оглед на фактот дека едно не ги исполнува условите на конкурсот. Името и презимето на добитникот на Рацинотовото признание и делото за кое ја добива наградата ќе бидат соопштени на пресконференција на 6 јуни. Димитрија Дурацовски, како минатогодишен лауреат на наградата во својство на председател, професор доктор Јелена Лужина и професор доктор Елизабета Шелева, тие согласно правилникот за доделување на наградата и согласно правилникот за работа на стручната жири комисија, ќе треба да направат селекција во два круга. Во првата селекција ќе влезат 5 дела кои што согласно естетичката профилација на наградата се прозни дела кои се иновација во форма, структура и содржина, а од нив во вториот круг на селекција ќе бидат избрани двајца финалисти, меѓу кои што по принцип на едногласно гласање или со консензус ќе биде практично избран годинешниот добитник на оваа престижна награда. И годинова на поетската манифестација ќе биде доделена наградата Антологија на болката. Наградата е востановена минатата година. Истата се доделува за дебитанска поетска збирка на досега необјавуван автор. Наградата представува објавување на делото што е победник на конкурсот од страна на издавачката Куќа Култура. На распишаниот конкурс пристигнале 18 дела, но со оглед на тоа дека 5 од нив не ги исполнуваат условите, жири комисијата ќе одлучува помеѓу останатите 13. Истите беа доставени на увид кај стручната жири комисија, која што годинава одлучува за наградата во состав Ана Костовска, директор на издавачката Куќа Култура во својство на председател, Елена Пренджова, поет во својство на член, и Катерина Момева, писател во својство на член. Многу ми е драго што во составот на комисијата покрај култура влегоа две млади, исклучително активни писатели и поети, кои што годинава ќе дадат исклучително важен допринос во изборот на стихозбирката, која што ќе оценат согласно нивното стручно мислење за најдобри, и која што практично издавачката Куќа Култура ќе издаде согласно правилникот за доделување на наградата, а истата ќе биде официјално промовирана на вториот ден од манифестацијата на 10 јуни. Во теки и конкурсот за корисниците на социјалната мрежа Твитер, насловен «Напиши љубов во 140 карактери». Целта на овој конкурс, вели организаторот, е поттикнување на креативноста, ширењето љубов и промоција и афирмација на љубовната поезија на Рацин. Организаторот веќе ја одбри музата на Рацин, средношколката Сара Тодоровска, која ќе биде заштитно лице на овогодинешната манифестација, што ќе се одржи на 9 и 10 јуни.